Можни се пораметување на видот и мозокот на 14 месечното бебе кое од брутално претепување заврши во болница. Извори од клиниката за детска хирургија велат дека бебето е под 24 часове надзор на интензивна нега поради крварењето од повредите. Состојбата за сега е стабилна, а постојано се присутни и неврохирурзи и офталмолог. Бебето кое на цело тело и на главата беше примено со модрици се храни преку сонда, велат од клиниката. Во меѓувреме полицијата под команда на обвинител истражува кој го извршил зверското претепување. Се уште не е идентификувано кој е сторителот, но интензивно се превземаат истражни действија за расветлување на случајот. Од МВР го очекуваме извештајот и сите материјали од постапката заедно со кривичната пријава. Мајката е сместена на безбедно за солниште каде може да остане и подолг период. Таа барала да не се врати кај семејствата. Знае ли кој истражната постапка се уште трае? Она кое што ние како систем за социјална заштита го понудивме веднаш дека се грижевме паралелно и за детето и за мајката, имаше тимови кои што беа и во здравствените установи со цел да може здравствено да се згрижи, се назначи и старател затоа што во меѓувреме мајката и беше во полициска станица, но и неизе и се понуди психосоцијална подршка во процесот на водење на постапката и исто така беше згрижена во шелтер центар. Од центарот за социјална работа вела дека мајката ниту еднаш не пријавила дека е жртва на насилство. Таа била израсната во дом за деца без родители, а таткото на бебето издржувал затворска казна. Согласно законот, таа може да престојува 3 месеци со можност да се продолжи уште 3 месеци. Тоа е еден долг период каде стручните служби активно ќе работат со неа и ќе најдеме соодветно место каде таа ќе биде згрижена со детето, за да не се врати, за да не се врати во семејството во на насилникот. Пред една недела бебето со скршеници на черепот и крварење во мозокот, дехидрирано и неухрането, било примено на Карил. Мајката која го однела во болница прво тврдела дека паднало од кревет, но со тоа не се согласуваат лекарите кои го прегледале и констатирале дека бебето имало и стари повреди кои не биле лекарски третирани.